Откако вчера во Газа влезе првиот конвој од 20 камиони со хуманитарна помош, Обединетите нации побараа пристигнувањето на помошта да продолжи и денеска. Повеќе агенции на Обединетите нации се присутни на терен и сите имаат големи количества на витални намирници кои чекаат повторно отварање на преминот Рафа. Now what we know about the evolving needs is there are 1 million people displaced. We know that at least 300,000 children are displaced. That means they have no home right now, or they're not at home, and that means that the humanitarian needs are extremely urgent. What does that mean in practice? So, for example, according to international standards, each person should have 50 liters of water to live in health and dignity. That's drinking and washing and cooking and everything else. Right now, it's down to little less than 3 liters of water per person. Палестинците кои ги напуштија своите домови откако Израел ги повика сите северно од Вади Газа да одат на југ, ги преплавија камповите на Агенцијата за помош на палестинските бегалци на Обединетите нации. Големи делови од градот Газа се срамнети со земја од израелското бомбардирање, а според Агенцијата дури 30% од стамбениот капацитет во Газа е уништен. Ехна عايشين لا فرشات ولا شيء على نايمين على نايلون تحتينا شوك والله العظيم ابني مش الشوك تحت رجلينا في شيء يعني ايش البطانيه بدها تحمي طفل صغير ولا بدها تحمي شاب ولا حدا من تلج في الليل وبتكون زي النار في النهار ريحتها يعني هي خيام قديمه جدا ريحتهم يعني الرطوبه ماكلاها اكل احنا متحملين بس عشان بدنا نعيش بدناش نعيش خلص زهقنا احنا تعبنا بدنا نرجع لبيوتنا. Израел го зголеми бројот на воздушни напади во Газа додека Хамас продолжува со ракетните напади. Армијата која повика 360.000 резервисти во очекување на наредбата за почеток на копнената операција во појасот прави секојдневни воени вежби. Целта на двонеделното бомбардирање според израелската армија е да се минимизира ризикот по копнените сили кога ќе влезат во Газа. Беаза, אנחנו לא מפסיקים לתקוף ברצועה. הלילה הגברנו את התקיפות שלנו וכתוצאה מהגברת התקיפות והמודיעין המדויק שברשותנו נהרגו עשרות מחבלים בעיר עזה וסביבתה. בנוסף לכך נהרג סגן מפקד מערך האש הרקטי של החמאס. Покрај тоа, Израел извршил воздушен напад и врз џамија на западниот брег, тврдејќи дека таа засолнувала келија на Хамас, која планирала нови напади во Израел. Хамас од своја страна соопшти дека во последните 24 часа загинале дури 266 палестински цивили, од кои 117 биле деца. وكما تسمع دوي القصف بجوار مستشفى الشهداء الاقصى الان هناك ايضا اكثر من 180 اصابه وصلتنا الى مستشفى الشهداء الاقصى جلهم من الاطفال والنساء والشيوخ هناك مجازر حقيقيه ترتكب بحق ابناء شعبنا وصلت الى مستشفى الشهداء الاقصى من جميع المناطق المحيطه في المحافظه الوسطى. Од почетокот на конфликтот бројот на загинати во Газа според Хамас кој управува со појасот се искачи на 4651 лице, а над 14000 се повредени. Во нападот на 7 октомври кој го изврши Хамас во Израел поради кој Тел Авив и објави војна на милитантната организација, беа убиени 1400 лица, а 212 беа киднапирани и одведени во Газа.